Почитуван колего, толку што ви е незгодно, дури политички одговор ми дадовте на моето професионално елаборирање на финансискиот план кој го дава оваа агенција. Е, сега јас во истиот правец ќе ви одговорам. Колешке, ве молам, внимавајте и вие, ако сакате, јавете ми се на реплика. Професионално се задржуваме на темата која што ни е на дневен ред. Цело време се задржувам на овој финансиски план и ви тврдам дека овде, покрај тоа што има дел за заштита од ковид-19, има и дел каде што нема планирање за заштита од ковид-19. Финансискиот план ви е хаотичен и не, јас му најдов одредени забелешки. Дали тие на вас ви се допаѓаат или не, сосема можеме исправно да дискутираме и дебатираме околу сето тоа. А политички да ја вртиме работата, знаете, тоа би му излегло еве вака отприлика. Зборуваме, има резервен фонд во финансискиот план. Знаете како? Резервниот фонд не е убаво да се троши истиот, заради тоа што не за џабе се вика резервен, но ние сме научени во ова време, тоест не ние, вие сте научени во ова време невреме на многу голем број кризи да користите се што е резервно. Истото тоа му доаѓа како и пченицата. Па сега одиме по соседните држави, молиме да ни даваат пченица за народот да има леб да јаде. Политичкиот момент ви е овде исто така, замислете, ако нема политика во оваа агенција, тогаш се прашувам зошто како експерт ви е ангажиран одредената личност Игор Ивановски Шема. Е па дека нема политика во целава работа и има само професионалност, еве сега јас мислам дека ве демантирав во сето ова што го кажавте. Ви благодарам многу.